Јавното предпријатие Камена река од Македонска Каменица го има еден од најголемите цветни паркови во истокот. 15.000 е бројката на цвекиња кои јавното предпријатие ги произведува во своите две цветни оранжери во пролетната и есенската сезона. Најзастапени меѓу цвекињата се петунијат, тагетесот и многу други цвекиња кои го разубавуваат ликот на градот. Годишно произведуваме околу 15.000 цвекиња и тоа 10.000 цвекиња во пролетниот период и 5.000 цветиња во есенскиот период. Од видовите во пролетниот период најмногу застапени се петунијата, газанијата, тагетисот. Овие цветиња ги садиме на сите зелени површини из централното градско подрече во Македонска Каменица, со што го разубавуваме ликот на градот, цветно-декоративно го уредуваме, ги уредуваме влезовите на Општина Македонска Каменица. Домакинското работење на јавното предпријатие со изградбата на двете оранжери им заштедува средства во висина од дури 300.000 денари. Едно цвете кога би чинило 30 денари, за една полусезона 10.000 цветиња би чинило околу 300.000 денари, така што можеме слободно да кажеме дека 300.000 денари остануваат на сметка на јавното комунално предпријатие кои што можат да се употребат за некои дополнителни активности и некои дополнителни проекти на комуналното предпријатие во Македонска Каменица. Освен ова, јавното предпријатие во соработка со Општина Македонска Каменица продолжува со реализација на проектот за поставување на урбана опрема во централното градско подрачје. Проектот со поставување на урбана опрема, клупи за седење, покрај колективните стамбени згради, продолжува и понатаму, така да ќе бидат поставени на сите места каде што досега немало клупички или биле дотраени, уништени. Инако во изминатиот период јавното предпријатие активно работеше и на подобрување на управувањето со отпад и згаснувањето на дивите депонии на територијата на Општина Македонска Каменица преку набавка на канти и контейнери за жителите од централното градско подрачје како и жителите од селските средини.